Па зашто нема координатор 10Д? Зошто? Посебен. Да. 10Д друг ќе го координира? 10Д ќе почнеме со работа и ќе го координираме и него. Продолжуваме, Сител, Мартин, повели. Повели, Мартин. Видите, ако вие имате некакви лични анимозитети спрема некого, тогаш тоа сепак сметам дека се лични работи, а не работа на... Па ги слушав коментарите кои што ги дававте. Мартин, повели, зашто има прашање најавено и за министерот Бектеши. Како ги поврзавте Министерството за политички систем со инфраструктурни проекти во државата? Што ќе координира министер за политички систем и какви квалификации има Груби за да биде и вицепремиер, и министер за политички систем, и министер за транспорт во сенка, и дали можеби кога веќе е толку способен ќе му дадете уште некоја функција? Првин, вие кажавте една работа која што не е точна и која што е сосема во спротивност, констатација ваша, а не прашање, на она што јас го кажав. Сите инфраструктурни проекти се во исклучива надлежност и одговорност на министерот за транспорт и врски и институциите кои што се во рамките на Министерството за транспорт и врски, Јавното претпријатие за државни патишта и Македонски железници инфраструктура. Вицепремиерот Груби во текот на изминатите две години беше претседател на управувачкиот комитет за коридорот 8. И, како што гледате, коридорот 8 има избран проектант, изведувач, надзор и веќе започнаа работите, односно подготвителните активности на коридорот 8, а многу брзо, за неколку недели, ќе почнат и физичките работи на коридорот 10Д, кој што исто така ќе биде означен со настан на кој што ќе бидат присутни и медиумите. Така да, доколку имате одредени лични прашања, тогаш тие сепак не можат да бидат одговорени со професионален речник.